Пред се целта на здруженото градинарство и на Општествената градина Бостанија е тука луѓето заедно да градинарат, да разменуваат искуства и знаења во поглед на градинарството и конечно да имаат пристап до едно малечко парче земја, затоа што во градските средини најчесто по згради живеат луѓето и немаат толку услови за градинарење. Сега за сега градинарат околу 50 градинари. Интересот беше голем уште пред да почнеме да ја создаваме градината, тоа го увидовме преку анкетата. Три пати повеќе заинтересирани отколку што ни беше планиран капацитетот за оваа градина. Може да се пофалам дека секогаш има заинтересирани и тие се, штом ќе се пријават, се на списокот за чекање, штом ќе се ослободи некоја алеја, ги повикуваме да градинарат. Тука е забранета употребата на хербициди, фунгициди, пестициди, инсектициди од индустриско потекло, синтетички. Исто така е забранета употребата на вештачкото ѓубриво. Инаку поттикнуваме што е можно поразновидни насади, претежно од градинарски култури, иако има и по некои трајни култури што се зачински, ароматични, како рузмарин, лаванда, маични душичка и слично. Учеството во Општествената градина е по пополнувањето на пријавата и тоа трае во текот на една календарска година, користењето на просторот што ќе биде доделен. Секако треба да се придржуваат луѓето до правилата од градинарскиот ред. Ако некој има интерес, може да продолжи да ја пополни пак пријавата и за следната сезона. И затоа тука е доста динамичен составот на градинарите, се менуваат луѓето што градинарат и имате можност да запознаете најразлични личности со најразлични интереси, освен градинарството. Зошто да има само тревници, кога тие тревници може да се култивираат и на нив да се одгледува и нешто јадливо?